Радмила Шекеринска со својата појава на широк сокак повторно ги иритира и навредува младите битолчани. И самата, без ниту еден ден реално работно искуство во животот, кој го живее на висока нога, Радмила Шекеринска очекува дека некој ќе се излаже и ќе поверува на ветувањата за вработување и повисоки плати. Немајќи реална издржана програма, туку план за двојазичност и поделба на Македонија, СДСМ и на овие избори или препишува од ВМРО-ДПМНЕ или лицитира со неиздржани ветувања за повисоки плати. Радмила Шекеринска знае дека никој од незината партија нема кредибилитет да им ветува било што на младите во Битола, градот во кој СДСМ веќе им го загорчи детството кога со криминалната приватизација им ги избрка родителите од работа, а потоа им ја зеде заштедата преку тат. Да, младите заслужуваат големо внимание и нив треба да им се обезбеди перспектива и услови за подобар живот, но издржано, остварливо и проверено. Нешто за што СДСМ нема реален капацитет да го испорача. Речиси целата програма на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија на сите 500 страни, директно или индиректно е насочена кон вас, млади сограѓани, кон вашиот стандард, образование, вработување, започнување бизнис и полесно стекнување со собствен дом и формирање семејство.